Evaka izgleda pekov. I dodeka se pržam kako riba na suvo, si velom su umot. Zašto jaz da ne ve odvedam na jedno patuvanje vo Švajcarije, vo makedonskata Švajcarije? Ей, полесно се диша овде. Чист воздух, меден воздух. Ова е Малешевијата. Ова е Берово. Како да ви раскажам за Берово? Ја шетам чаршијата и еве ме во манастирот Свети Архангел. Во текот на 150 години постојање на манастирот Свети Архангел, се граделе куќите наоколу и така манастирот и градот станале една целина. Приказната за овој манастир започнува во 1880 година. Во тогашното градче Берово немало христијански храм, па населението испратило една делегација од највидни граѓани да побараат дозвола од турскиот валија во Радовиш, а овој им поставил три невозможни услови. Прво, да ја изградат црквата за 40 дена. Второ, да биде под земја и да не се гледа крстот. И трето, една од ќерките на свештеникот да му ја дадат за неговиот личен харек. Беровци ги прифатиле сите услови. На 40-тиот ден стигнал карванот со војска да ја земе најмалата попова ќерка. Кога карванот дошол до Иранското езеро, девојката скокнала од конјот и се фрлила во водата. 90 дена се криела кај некој овчар, додека се расчул глас дека валијата некој го убил. Таа се вратила во манастирот, каде што и се замонашила. Историјата ја памети како Евгенија, првата монахиња во Свети Архангел, а воедно и основач на сестринството. Ех, беровчани и духот на овие луѓе, секогаш сплотени во една чиста душа. Нивната верба е мирна како капка вода на дланка, иста како и нивното Беровско езеро. Во една хармонија со природата, преку која го доживувате оној исконски контакт со мајката природа. Но оно што може да ви биде проблем тука е храната. Сирење и тоа жежено, бел компир, кисело млеко, малешевска тава, клиси со прас, буламач. Пробајте качамак со ребра. Ако тоа не сте го пробале, не сте биле во Берово. Ај остани гладен или биди на диета во оваа моја чудесна земја.